Општина Кочани работи на реализација на проектот за третман на отпадните води кој ќе придонесе за одржлив развој на Кочанскиот регион преку заштита на природните ресурси. Тоа ќе го промовира и економскиот развој на регионот, како што е индустријата, земјоделството и туризмот. Проектот опфаќа проширување на канализацискиот систем во Кочани и изградба на главен колектор, како и на пречистителна станица за отпадни води, корпоративен развој на комуналното јавно претпријатие Водовод, подигнување на јавната свест и зајакнување на секторот за отпадни води. Сегашната состојба без третманот на отпадната вода со околу 15 испусти има негативно влијание врз санитарните услови, животната средина и земјоделството. Со главниот колектор за отпадна вода, чија должина е 12 километри и од висококвалитетен водонепропустен материјал, ќе се собира отпадната вода и ќе се транспортира до пречистителната станица. Станицата е со концепт за намален оперативен и трошок за одржување, со влезна пумпна станица, примарно прочистување, биолошки третман, отстранување на јаглерод, азот и фосфор, стабилизација на милта од отпадната вода и нејзино цедење. Целиот проект чини околу 20 милиони швајцарски франци, од кои 92% се грант од владата на Швајцарија, 7% од владата на Република Македонија, 1% од општина Кочани и од комуналното јавно претпријатие Водовод. Проектот започна да се реализира во октомври 2015 година, ќе трае 38 месеци, а периодот за изведба е од 2016 до крајот на 2018 година. Овој проект е капитален за заштита на водите во целиот регион и претставува инвестиција во идните генерации.